Ustupanje na školski pribor. Nije već sledim nikako kako teče vašite aktivnosti, tako i nije informirame. Zašto je spomnate, odnosno ulogata vaše kako režiser i na premijerata Kvovnovi? Pa, ova je jedna predstava koja što je vaka namenete za site, prevashodno za djecata, međutim, site sakame da odime u cirkus i da ги гледаме тие смешно тажни Кловнови. У сушност, тоа е една детска представа за возрастни. Со оваа представа, детската амбасада заедно со драмскиот театар, тоа направивме една копродукција. Ние прво ќе играме представата во Скопје, потоа најверојатно ќе одиме по сите градинки, по сите градови низ Македонија. Така да и тоа да биде, да речеме, бидејќи таму идеите и како би рекол, мислите, мисијата на таа представа е така доста благородна, доста оптимистичка, доста поетска, за на добро, учи на добро, а тоа никогаш не, мислам, не би било лошо. И секој го посакува и пожелно гледа и секој да ја слушне. Да, да. Тоа значеше голем ангажман за вас и ќе значи изгледа во овој период што следува, бидејќи вечека посета, значи... Ако одите по сите градинки? Да, да, да. Мислам, во недела е премиерата, а потоа ќе иде велам редовно на репертуар на драмскиот театар. Дали ви ке размислувате на нешто што, ете, во рамките на овој ваш ангажман во детската амбасада треба да се направи, а се уште не е направено? Па, веќе сме така во едно, долго време во припреми на отварање на тој еден центар за советување за кризни состојби на децата, на адолесцентните, со стручен тим на психијатри, психолози, социјални работници и со еден СОС телефон или телеафер служба која ќе работи 24 сата, значи за сите деца кои што ќе имаат некакви проблеми, на тој телефон ќе може да се јават и ние ќе помогнуваме. Исто така да речеме, сега сме велам пак во една како се вика, голема акција, мислам голема акција, затоа што многу често кај нас се јавуваат поединачни проблеми на деца кои што им е загрозено здравје. И кои така ги решавате? Па се трудиме да најдеме спонзори, се трудиме да најдеме луѓе, донатори, некој затоа што воглавно тие родители веќе се исцрпени со така да сега моментално еве бараме средства за да искористиме во еве па да е вака да кажам кој е до кој е добронамерен, кој случајно има повеќе пари или кој сака да помогне. Има два случаи на едно девојче на која што е потребна операција на срце и операцијата чини 18.000 марки, меѓутоа секој прилог е добре да идем. И на едно девојче која треба да оди на контрола за окото, тоа има проблеми со окото, која мислам тука не може да се обави. Мислам, операцијата е веќе направена, меѓутоа на контрола исто така се потребни негде околу 3-4.000 марки. Значи, сакам да кажам дека и во такви случаи детскиот конзулат помага на децата. Исто така да речеме, може би сме единствените во Македонија кои што ги снабдува децата на Македонија, оние деца кои што се болни со серијатрија, со специјален вид храна, која што не содржи глутен. Значи, деца кои што не може да јадат нормално леп, брашно, тестенини. Тоа преку разни хуманитарни организации од надвор. Сепак напорна работа, јас би посакала таква работа да имате многу помалку, многу повеќе на она за која сега ќе го видиме. Повеќе да се смееме, да сме задоволни и среќни. Да ја видиме сега подготовките за премиерата Кловнови. Ќе се ваше мето и игра во која ќе спечали многу пари. А за вас детло и имаме и пари. Да, да. Дај вам. Да. Кај што треба да погодиш? Е да погодиш. Дали во игра рате ќе бидат отворени или затворени? Ние сме посебен сој Кловнови.
Вистински кловнови, чисти кловнови. Таков вид кловнови какви што никој досега не видел. Ќе бидат потребни 50 години да разберат што правиме и каква вредност има тоа. Значи, имаме време. Тамо, можеме сето тоа да го имаме плюс радиото, телевизијата, да имаме премиери, написи во весниците. Е па, редко има кловнови на телевизија. А зашто тогаш тие што се редко не сме ние? Е па, зашто ние сме невидливи кловнови? Да. Почитувано публико, за прв пат во вашиот град ќе имате редка можност во Дранскиот театар во недела во 11 часот да ги видите 20-та на познати кловнови на светот. Кловнодати! И кловнодати! Па, поверете, дојдете! Уау! Ајде во Томаги! Ајде во Томаги! Уау! Во Томаги! Имаш? Нема! И јас нема! Не бајде во Томаги! Ајде! Ајде! Пазар! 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 Ајде! Ега ги да се! Браво, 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 браво